По поразот од Каменица САСА во Македонска Каменица, екипата на Осогово е пред уште еден голем предизвик во дуел за кој се вели дека е да се биде или не. Радовишани во досегашниот дел од првенството покажаа дека се мошне силна екипа, за што потврдува и победата над Беласица. Меѓутоа, за жолто-сините нема друг избор освен да се оди на победа и да се задржи чекорот со водечките на табелата. Дотолку повеќе што во последното есенско коло Осогово и гостува на Беласица во Струмица. Нема сомнение дека фудбалерите на Осогово ќе мора да одиграат на највисоко ниво и да дадат 120% од себе за да се совлада силниот ривал. Сигурно дека на патот до успехот ќе им биде потребна и поддршката на семејните и сите љубители на фудбалот во Кочани. Само така ќе се почувствува предноста на домашниот терен, која на крајот може да биде пресудна. Инаку во ова коло второто по квалитет дерби се игра во Делчево, каде Брегалница Голак ја пречекува екипата на Каменица САСА, која во последните неколку кола не знае за пораз и направи силен пробив на третолигашката табела. Покрај овој третолигашки дуел во првенството за жени во сабота играат ЖФК Кочани и Атлетик од Битола. Натпреварот е во рамките на првенството во Првата фудбалска лига за жени. Привлечно за публиката ќе биде тоа што на дело можат да ги видат двете последни засилувања, Станкица Атанасова и Пекова, со кои Кочанчанки ќе одат на победа против гостинките со цел да се избегне опасната зона.